Одбележувањето на празникот на македонската револуционерна борба е символ на долговековниот непокор и борба на македонскиот народ за слобода, државност и независност. Корените на македонската револуционерна борба започнуваат со формирањето на Македонската револуционерна организација на 23 октомври 1893 година, кога шестмина македонски дејци ги обедини една визија за исполнување на вековниот сон, слободна Македонија. Патот до слободата беше исполнет со предизвици, но нивната сплотеност и решителност за остварување на своите идеали им даде сила да истраат пред тешкотиите. Пламенот што го разгореа револуционерите го презедоа илинденците, борците во народноослободителната и антифашистичката борба и основците кои го остварија стремежот за слободна македонска држава. Без 23 октомври 1893 година не ќе беа можни ниту трите светли Илиндени од 1903, 1944, 1991. Наша должност е да им одадеме почит на нашите борци за слобода и независност, следејќи го нивниот пат, како следбеници на нашите предци, почитувајќи ја историската реалност, треба да создадеме иднина за нашите потомци. Почитувани сограѓани, нека ни е честит празникот. Да живее Република Македонија, порача претседателот Иванов.